немаме никаква информација, дури нити се јавува. Ова мислам дека не е добро. Треба, како што зна да организират кога се работи за... кога треба да се прошедат луѓе или па колку се онлайн, колку пати се јавуват секој минута. Барам сега кога е најтрагично нешто, или сега или никогаш, друг пат, не треба по-активни да бидат. Тоа е проблем. И замолувам институциите, кој што има некоја информација, да им кажуват на луѓе. Но дека се работи за, како што имаме информации за 6 луѓе дека се повредени, како е можно барам таа информација да не го добие. Се надевате дека толку вашиот брат учет може би е меѓу преживеани? Додека не можеме да го добиеме на контакт, сумливаме во тоа. Сега, дали е точно, не знам. Само како знам дека... Молам? Чекайте, ја на Фейсбук, пошто рано са вали тргнати за некај работа и видов на Фейсбук за трагедијава што се случи и одма почнатме да го побараме по интернет, по број телефонски и... То сега не можеме да го добиеме. Колку така, години? Енес Пакин, 41 години. Сам беше отиден или со? Сам беше отиден. И тоа е тоа. А усидија кога беше отиден?